ti ostavio tanto. Venga, venga, stiamo da nel parte, дигни малко. Я го изправил, има ондулация, има. Дай го бър. И се изпре сам. Оче стой, не трябва да се бетонирува. Ке стой, не трябва да се бетонирува. Па нема къде да иде, бе. Се подпре на една страна и готово. Да. Зашо до мене дойдам? Ке те ставам у кадър. Не до края трябва да седеш кайде, оли? Па со, ќе биде тука кранот, бе? Не си иде кранот? Цел ден е тука. Ова се рвага ме што? Ама таа страна оли? Те под ва се рвага да биде. Ево. Од таму треба ма боли. А се оди ва се рвагата земја од колко? Зема тук.